Кочанскиот второлигаш Осогово се врати во игра за опстанок во Втората фудбалска лига Исток, откако успешно славеше над Каменица Саса во Кочани со 1:0. Жолтосините уште од првата минута тргнаа со пресинг и напади кон противничкиот гол, но Саса успеваше да одолева се до 40-тата минута, кога по едно невнимание на нивната одбрана, Жоглев украде топка и поентираше за предност од 1:0. До крајот на мечот воглавно доминираше Осогово, а најсериозна шанса имаше Велевски, кој по изведен корнер не успеа да го зголеми водството на 2:0. Ваквиот резултат го враќа Осогово во игра. Сега заостанува само три бодови зад Саса, па Каменичани освен во битката за шестата позиција, не сакајќи влегоа во уште една, за бараш за опстанок. Брегалница ова коло беше слободна, но тоа воопшто не ѝ одеше во прилог, со оглед на тоа дека ривалот Борец славеше во Кавадарци со 1:3 и се врати на втората позиција на табелата. Кожух во Гевгелија беше посилен од Плачковица со 1:0. Осогово, како што рековме, славеше над Каменица со 1:0. Беласица се заборави во Валандово со неверојатните 0:12 против Победа, а Борец беше посилен во Кавадарци. На табелата и натаму убедливо прва е Беласица со 52 бодови, втор е Борец со 41, пред Брегалница со само бод помалку. Кожух е четврти, пред Тиквеш, Плачковица и Саса. Осогово е осми, пред последната Победа од Валандово. Веќе утре се игра 23-тото коло од второлигашкото првенство. Брегалница во Штип ја пречекува екипата на Тиквеш, Осогово оди на гости кај Плачковица, а Саса во Македонска Каменица ја пречекува екипата на Победа. Натпреварите се со почеток од 16 часот.